ndërë dhe në shto që që ka me të la kodina. Luke, Denis mi e birthday. Happy birthday. Yay, fala. Денес кај ми е роден ден, да, и ќе ви снимам влог. Идеме сега да се средиме, сега станахме од спијање. И идеме да купуваме потребни работи за торта да правиме. И не знам уште нешто. Како и да е, верно сум со мене. Луѓе, еве на нас излеговме. Штеф уште маска носи, не знам од која причина. Идеме сега да ископираме нешто. На местото кај што живеевме предходно, тука сме дојдени. Да ископираме нешто, некои документи и после тоа идеме... Колку ми се спие. Идеме до кај мене на работа. Затоа што вчера си заборев нешто, па да си ги земам работите. И после тоа идеме да купиме свашто нешто за мојот бърдеј. Јупи! Ако се тоа, колку ми е пушава, не замерувајте затоа што два дена ми е сплетено. Така, два дена или еден ден? Вчера ми е сплетено, ден значи. Не бетно спиев така со неа и затоа сум толку пушала. Добро, се снајдовме, идеме да копираме па се слушаме покасно. Брат, заедно. Тидит! Заедно, ние завршивме со сите можни обврски. Сега дојдовме тука да јадеме пица Олефс. Стефати да нарача, да јадеме и најверојатно ќе идеме дома, затоа што Кико ми се јави ми рече да дека он ќе ме однесе за да купам балони или такви работи. На улица сум, мислам, тука до улица седната, затоа ништо не ме слушате. Седам со Кико да купам се што ми треба. И глобално тоа е тоа. Колку си гладна од 1 до 10? 20. Колку е убава пицата? 100. На здравје. Ја ние да ви кажем, си степавме со Степи. Затоа што не кеше да тргне маската, ја вака ја потегнав, она почнава ме мава, ја и врати си, еве, уште со Степа. И си степавме. Сред улица, во Валета. Кон деца 3 години, ама добро. Се дешава. Еве сме ние седнахме на кафе. Поташното не се гледа хит. Затоа што ја во автобус дур бев заспав буквално, толку много ми се спиеше. Сега да пиеме малце кафе, да се освестиме. Да, освестиме. Брат, ја не знам ништо зборам. Да се освестиш, ја сум освестена, да. Да се освестам, мам. Ето вече, кога го спиеме кафе, мам. Идеме да бараме шекер. Иначе си многу стручна, нели? Да, и сакој беше моја кој беше твоја? Не појма. Вака, винеш колку професионално? Сум го фатила со дверата. А ова пивово не е наше, да знаете. Се преместивме на друго место. Затоа што тука е поудобно. А? Дојди тука до мене. Баш се безобразна. Еве земав шекер и ништо. Идеме да пиеме кафе. Председателке? Да. Чекај за мојата гледачи каже. Абе, ај каже. Абе, Чекај. Чекај, брат, ајде, кажи. Види. Ајде. Ајде да кажи на моите гледачи. Ајде. Лохе алпахи. Значи ја не можам колку ми е смешна. Ой, не е нормална. Се заебаваме нешто. И викам на француски да изговори Лореал Парис. Много е смешна. Значи хитам. Ја не сме маркети сте. Бараме пудинг, заправиме торта. И сте... Добро пудинг ја реко, хајде. И сега нема чоколада, ние сега с јагода. Брат, рингам се. Еме ти пудинги. Добро, пушти мене, бе.
Пудингите? Абе, колку? Леле, досадна... Пудинги? Што се овие, кажи прво? Пудинги. Еве мојата торта! Јеј! Стефи ми прави торта за мојот бардеј. Значи имаме само пандишпани, готови купивме. Направивме пудинг, ќе ставиме шалако до згоро, така. И бонито, те чекајте да ги покажеме бонито. Немаме услови за под добра торта, немаме миксер. Немаме миксер, да. Нема врска. Стефи буквално ќе се внесу торта тоа. Еве ги бонито пат. Јеј. Не бе. Се шалам. Одма се нерви. Погледнете ве молам. Мисля, че млекото. Ве молам погледнете. Ја ставам фрижидер да нямам нешто и отиде. О май гад. Сега, драги гледачи, ќе ставиме тортата во фрижидер да се стегне, да се замасне малце, после ќе декорираме и ќе ви се јавиме. Треба да направиме вешто фрижидер. Да пробаме некако да ја сместиме тортата во фрижидер. Хаос, Кико ми се јави се доаѓа од работа. Јас треба да се избањам и ќе излеземе. Овоѓе, ние излегавме. Идеме да купиме балони, јас се спремив, малце се нашминкав. Колко е чудна бојата на Кармино. Ме чека Кико, идам сега па се гледам од продавници. Значи, не можам да објаснам. Колку ми сполагаше само Кико ме носи ваму, ме носи таму, продавницата за балони затворила, јас се налутив, не му зборев на Кико зашто не купив балони. Зашто не купив балони на време? И се тоа испаднало само за да ме изненадат. Еве ги балоните тука се да не се сакирате. Преубаво, жив ми се многу, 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 ако ме израдува и поклонот многу ми се свиѓа. Ева и Стефка. Стефан и Кико отидоа до продавница да купат сок. Ние у пет продавници влеговме, ама сок не ни текна да купиме као. Буквално, и сега ги чекаме да дојдат и да го славиме роден денот. Јеј! Стварно многу сум хепи. Хепи борде! Thank you! Немој бе, видете колку вакви има. Цела соба е. Нема врска, ќе чистиме. Јеј! Ми се заглави на очарот. Ние колку сме четворица, тама на... На четири дела! Колку бурен да не разочувам. Буквално. Јеј, ќе јадаме торта! Пиво, кисело млеко, торта. Измешавме све и свашта буквално. Вие не ништо. Светлината не ми чубава тука.
I'm sorry. Да пробваме тортата. Стефи, ја правиш. Мислам, знаете, снимав. Се не само тука од пред тебе, тука да ја вземеш. Но секогаш така правам. Предобро. Много е вкусно. Много, много, много. Ей, вземете ли се? Што сум јас дека брега протурена за вакво? Не бе вземете, не се срамете. Предобра.